во четврток, со почеток во 12 часот, како претседател на Комисијата за економски прашања, закажав јавна расправа во врска со ефектите од примената на Законот за минерални суровини врз животната средина и економијата. Имајќи ја во предвид загриженоста на граѓаните од Југоисточна Македонија, кои масовно излегоа на шест референдуми во изминатиот период, ние како пратеници имаме обврска да отвориме јавна дебата за овој проблем и да најдеме соодветно решение кое ќе обезбеди баланс помеѓу економскиот развој и заштитата на животната средина. Имено, едно од овие решенија веќе во понеделник ќе се најде на дневен ред на пленарна седница, односно предлогот на закон за изменување и дополнување на Законот за минерални суровини, подготвен од пратениците од ДОМ, Лилјана Поповска и Маја Морачанин, а поддржан исто така и од пратениците Мери Лазарова, Ивана Туферџик, Кети Смилеска, Ирена Стефовска, Горан Милевски, Павле Богоевски, Сашо Атанасов и Диме Велковски. Целта на измените е да се забрани користењето на цијаниди, сулфурна киселина и други опасни субстанции во текот на геолошките истражувања, експлоатацијата и преработката на минералните суровини во рударството, заради заштита на животната средина и здравјето на вработените и локалното население. Според нас, Македонија демнат опасности од рудниците кои веќе добиле концесии како Иловица и Казандол, но и од најавените 80 рудници за кои во моментов завршува периодот на геолошки истражувања, пошто очекуваме најголем број од нив да побараат концесии за експлоатација на 30 години. Европскиот парламент има донесено две резолуции за забрана на користење на цијаниди во рударството во 2010 и во 2017 година, но секоја земја носи сама своја регулатива. Целосна забрана има веќе во Германија, Унгарија, Чешка, Турција, Аргентина и во неколку држави во САД. Во оние држави од ЕУ каде што нема вакви забрани, има строга законска регулатива која ги обесхрабрува инвеститорите да користат вакви хемикалии. Од друга страна, менаџментот на постојните рудници во Македонија мене лично ми изрази сериозна загриженост од ваквите измени за иднината на рударскиот сектор во Македонија. Од тие причини, независно што сум и еден од потписниците на овие предлог законски измени, се одлучив да закажам јавна расправа, која ќе ни помогне да го донесеме најдоброто решение за економскиот развој на државата, но во исто време да ја зачуваме животната средина на идните генерации. На овој начин на едно место ќе можеме да ја слушнеме стручната фела, професори од трите универзитети во Македонија кои што имаат вакви насоки, Скопскиот, Штипскиот и Битолскиот, но и засегнати страни, претставници на рудниците, менаџментот на тие рудници најави присуство и невладиниот сектор. Значи, досега потврдија учество, како што кажав, менаџерите на најголемите рудници во државата, градоначалниците од засегнатите региони, невладиниот сектор и експертската јавност, која што морам да признаам е поделена во своите мислења. Се надевам дека посилните аргументи кои што ќе се изнесат на оваа јавна расправа ќе преовладаат и пратениците ќе ја донесат најдобрата одлука. Ви благодарам. Дали во Борис Трајковски? Да, да, во Борис Трајковски. Дали има некои прашања поврзани со темата? Да. Не, ако има за темата, да. Пошто за истата тема и колешката Мери Лазарова ќе е после мене, така да ако. Добро, повели. Сега, пратеникот Весна Фалес даваше изјава за Комисијата за избори и именувања. Пратениците од ЛИБ предлагале и од истиот член што е активен во оваа комисија, значи од Обединета Весна, да го замена со член од ДУИ, тоа се пратеник од ДУИ. Дали за вас е прифатливо ова, комисиите да бидат, сите комисии да бидат во мнозинство власт? Јас не сум член на Комисијата за избори и именувања, само што заврши ова од вас го слушам, но според мене мнозинството треба да има контрола во сите комисии во Собранието на Република Македонија, да не се доведеме во да го блокираме Собранието. Ако е така законски, сега сум изненаден од прашањето, а ако по деловникот треба мнозинство да има опозицијата, се разбира дека тоа треба да му се овозможи. Не сум во тек за се, само што завршила комисијата, така да не би можел конкретно да ви дадам одговор. Кога ќе имате координација за тоа дали ќе има амандмани за закон за заедници, вашата, значи, координаторот не е тука, вие да изјава? Нашите амандмани се спремни, како што знаете, ние поднесовме амандмани и претходниот пат. Амандманите, согласно законот, може да се доставуваат до сабота. ВМРО-ДПМНЕ најави дека ќе поднесат законски амандмани на законот. Нашите се спремни, дали ќе ги поднесеме или не, остануваме на проценка на пратеничката група, која што до сабота треба да ја донесеме. Во овој момент немаме одлука дали истите, нормално, да. Па сметаме дека со тие амандмани суштински ќе го промениме, ќе го подобриме текстот, така да затоа ги сменавме. Не е нешто сменато за да ние предлагаме некои нови амандмани, така да ако донесиме политичка одлука дека ќе ги поднесиме, истите, имаме време до сабота, односно до утре, ќе донесиме таква одлука, тие се спремни, само ќе ги доставиме. Добро, бидејќи има сознанија, опозицијата како амандмани има поднесено во Па колку што знам, неофицијално сѐ уште ги припремаат, колку што ќе стигнат да направат, толку и ќе поднесат.